Dragi učenici, dobar den i dobrodojdovte v video lekcijata v e-učilnica. Na početok, da se predstavam. Ja sam Aleksandra Gulevska, nastavnik podeljenska nastava v Opštinskoto osnovno učilište Živko Bregovski od Skopje. Ovoj video zapis je namenat za učenicite od 5 odeljenije makedonski jazik. Denes ke obrabotime pesnata Septembrijski napevi od poetot Gligor Popovski, koja se naodja v učebnikot po makedonski jazik za 5 odeljenje na strana 5. A za rabota ni se potrebni, osven spomenati od učebnik, tetratka po liniji i pribor za pišuvanje. Možete da go pauzirate videoto, za da go podgotvite materijalot što vi je potreben za rabota. Ako sme podgotveni, može da započneme zajedno. Целите кои што треба да се реализираат за од овој час се учениците да умеат изразно да ја читаат песната, да умеат да ги доживеат поетските слики и пораката на песната, да го откријат мотивот на песната, да развијат љубов кон училиштето и другарчињата. А тоа што се очекува да се исполни изразно читање на песната, доживување на поетските слики и пораката на песната, откривање на мотивот, како и развивање љубов кон училиштето и другарчињата. Септември. На екранот ќе ви се прикажат три илустрации, кои што би не асоциирале кога ќе го спомнеме месецот септември. На првата илустрација гледаме листови. Што можеме да забележиме од нивната боја? Нивната боја можеме да видиме дека преовладува жолто-златистата боја. Што значи тоа? Тоа значи дека зелените листови постепено почнуваат да се сушат кон крајот, во текот на месецот септември, се извинувам, и постепено почнуваат да паѓат од листовите од гранките на дрвјата. Потоа, месецот септември, освен листовите, менувањето на бојата на листовите не асоцира и на првиот училишен ден, започнувањето на училиштето. Најмногу му се радуваат првачињата, кои што за прв пат треба да седнат во училишната клуба. Тоа се некои мои првични асоцијации за месец септември, а сега би сакала и вие да размислите и ни збура на идеи да истакнете, запишете што вас ве асоцира кога ќе го споменеме месецот септември. Можете вашите идеи да ги запишете на листот од хартија, а потоа на листот од тетратката, а потоа со помош на мојата илустрација кои повторно ги прикажувам на екранот, да видите дали некоја се поклопува со вашите идеи. Првата илустрација е училишно звонче. Значи, на 1 септември, за прв пат, започнува училишната година, новата учебна година и го слушаме првото училишно звонче. Значи, започнува училишната година. Потоа, месецот септември исто така не асоцира на орање на нивите со тракторите. Потоа, гледаме нова илустрација зимница. Односно, во септември се случува подготовка за зимницата, која што ја користиме во зимскиот период. Месецот септември не подсетува на есенските плодови, неизбежно нив прво на ум грозијето, белото, црното, еднакво вкусни и убави. Потоа следи преселбата на птиците. Каде одат? Се разбира дека одат во топлите крајшта во топлиот југ, бидејќи почнува времето да залатува. Идеме понатак. Следува изразно читање од моја страна на песничката Септембриски напев. Вие треба внимателно да ме слушате. Септембриски напев. Кога септември пред прагот училиштен ќе ве сретне, со радост ќе ве позлати и лице ќе ви светне. Септември ќе знае да се погрижи за секое дете и безброј нови другарства да сплете. Септември, тој месец чудесен, златен, не значи само прв учебен час. Септември е радост и мил траен спомен за мене, за тебе, за сите нас.
не пламнува само во детските гради, возбуда силно од првиот звон. Септември намамува спомени драги, занесува в детство ко најубав сон. И во денот, кога со насмев на лице, брзате сите на првиот час, знаете дека безброј татковци и мајки чекорат в мисли и ве следат вас. Па и кога детството ќе остане зад вас и дамна пречекорен училиштен прак, знаете тој септември ќе остане в спомен и ќе ви биде бескрајно драг. Сега можете да го паузирате видеото и вие на глас изразно да ја прочитате песната. Слободно можете тоа да го повторите неколку пати, онолку колку што сметате дека вас ви е доволно за изразно и правилно да ја читате песната. Откако ја прочитавме песната, следи содржинска обработка на истата. За таа цел, јас ве поделив во групи. Но бидејќи не сме во училница, а вие ме следите преку вашите смарт уреди, решив поделбата да извршам со тоа што во игра ќе биде вашето собствено име. Односно, првата буква од името. Па следи вака. Прва група ќе бидат сите они ученици кои првата буква од собственото име им започнува на А, Б, В, Г, Д, Г, и Е и Ж. Што е задача на првата група? На првата група задача ќе биде да свртат во учебникот на страна 6 и да одговорат на прашањата кои што се именувани како размисли и одговори. Втората група. Ученици кои првата буква од собственото име започнува на З, Д, И, Ј, К, Л, Л и М. Нивна задача ќе биде одредување на поетски слики во песната. Трета група. Ученици кои првата буква од собственото име започнува на Н, Ј, О, П, Р, С, Т. Нивна задача е одредување на мотив во песната. Четврта група – ученици, кои првата буква од собственото име започнува на К, У, Ф, Х, Ц, Ч, Дж и Ш. Задача на четвртата група е да одредат пораката на песната, но исто така да ја пронајдат и римата во стиховите. Еве, например, јас се викам Александра. Првата буква од моето име е буквата А, што значи ја би припаѓала во првата група и моја задача би било на страна 6 од учебникот да одговорам на прашањата размисли и одговори. Откако секој ќе си одреди групата во која припаѓа, ќе си го земе моливот и тетрадката во која што пишува и ќе си запише групата во која припаѓа и ќе реши задачата која што се бара од него. Откако ќе завршите со решавање, слободно можете да продолжите со видеото и да ги проследите одговорите кои што ги спремив за вас. Идеме. Прва група размисли одговори. Прашањата кои што беа за оваа група се следниве. Прво прашање. Зошто септември лице ќе ви светне? Од десна страна следи одговорот. Затоа што со радост ке не позлати, чим на училишниот прак ке не сретне. Прашањето од лева страна, второ, како септември плете другарство? Бидејќи не спојува сите нас со започнување на првиот час. Трето прашање. На кого му е траен спомен? Чии спомени буди? Одговорот. Септември е спомен за секој од нас. Тој буди спомени од детството и кај возрасните. Четврто прашање. Кога вие со радост ќе се сеќавате на септември? Одговор. Кога ќе бидеме возрасни, како мама и тато, баба и дедо и сите возрасни кои со радост се сеќаваат на тој прв училишен ден. Последното прашање гласи. Кое чувство најсилно го почувствува во првиот дел од песната, а во вториот? Одговор. Во првиот дел почувствував радост и возбуда, додека во вториот дел почувствував носталгија. Носталгија и спомен за тоа што се случувало кога возрастниот бил дете и со милост
се сеќава на тие моменти. Следи втора група поетски слики. Првата поетска слика, една од варијантите која што би можела да се земе како, како опис за, поетска, за прва поетска слика е: кога септември ке не сретне, нам радост ке ни светне, бидејќи другарства ке ни сплете. Втората поетска слика би можела да звучи вака, или да гласи вака: септември е радост и мил траен спомен за возрастните, бидејќи ги навраќа во детството како во најубав сон. И третата поетска слика: кога детството ќе остане зад нас, септември ќе биде спомен и ќе ни биде бескрајно драг. Овие се три поетски слики со кои што ние би можеле да ги дадеме да ги дадеме на песна за септемвриски намери. Третата група, нивната задача беше основен мотив. Основниот мотив во оваа песна гласи: првиот училиштен ден, радост за учениците и драг спомен за возрастните. Но освен основниот мотив, тука можеме да имаме и придружни мотиви. Не можеме, него имаме придружни мотиви. Еден од нив е: септември плете безброј нови другарства. Два, намамува спомени драги. И три, септември ќе остане в спомен и ќе биде бескрајно драг. Сите што се трета група, бидејќи дадов како задача да го напишат основниот мотив, слободно може да запишат во тетрадката и овие придружни мотиви кои што и како се битни во обработка на песната. Идеме со четвртата група. Нивна задача беше да се одреди пораката, но и да ја пронајдат римата во стиховите од песната. Пораката звучи: училишните денови се радост и спомен драг за секој од нас. Рима: сретне светне, дете сплете, час нас, дзвон сон, час вас, праг драг. Сите групи, кога ги одговорија своите барања, доколку направиле грешка, слободно може да направат корекција и да го напишат точниот одговор. Или, доколку вашиот одговор бил поинаков од овој што е прикажан на малите екрани, слободно можете да го додадете и ова што е напишано и што го следите во оваа видео лекција. Слободно, секоја група може да ја запише и задачата од другите групи со што би си го надградила знаењето и полесно ќе биде да ја научи песната. Откако се ова ќе го завршиме, на крајот следи домашна работа, која што ја подели врз основа на групите кои што предходно ги направи. За домашна работа, прва, сите ученици кои што припаѓаа во прва и втора група, да ги научат прва, втора и трета строфа, а третата и четвртата група да ги научат четврта, пета и шеста строфа на памет. Сите четири групи на крај треба да илустрираат песната на лист од блок или бел лист А4 формат. За да ја илустрирате оваа песна, слободно може да ви помогнат поетските слики кои што претходно ги напишавме и можете да ја уклучите вашата, да вклучите вашата фантазија, имагинација и да видиме како вие тоа визуелно би го представиле на блок, на листот блок. Ви благодарам на вниманието, ученици, и секое добро. Поздрав од мене.